Од 1994 година, Центарот за заедничка основа работи на зајакнување на меѓуетничките односи, промовирање на толеранцијата и помирување преку проекти во образованието, медиумите, културата и уметноста. Во партнерство со проектот на вкрстени култури од Данска преку локалниот партнер Отворени забавни фудбалски школи, Центарот за заедничка основа го спроведува проектот Мозаик модел за интегрирано мултикултурно образование, кој е финансиран од Европската унија и амбасадата на Соединетите Американски држави во Скопје. Со овој проект се започна нова фаза во развојот на програмата Мозаик, по чија основа се формирани Мозаик модел групите при детските градинки во 10 општини во земјата. Мозаик групите се имплементираат со поддршка на Министерството за труд и социјална политика и Бирото за развој на образованието од 1998 година и од 2011 година. Мозаик групите се институционализирани и се дел од предучилишниот систем во земјата. Мозаик представува современ воспитно-образовен модел во социализацијата на предучилишните деца на возраст од 3 до 6 години. Мозаик групите се уникатен пример за билингвално мултикултурно образование во земјава, каде воспитувајќи се во една интелектуална, емотивна и социјална клима на децата, им се овозможува меѓусебна комуникација и дружење со деца од друга јазична и културна заедница. Примерна цел на мозаик моделот е децата уште во својата најрана возраст, кога се ослободени од предрасудите и стереотипите спрема своите врсници, да се социализираат во една средина каде ни секојдневното дружење се учат на толеранција и почит кон различните култури што постојат како дел од националното богатство на нашата земја. Мозаик групите се составени од тим од две воспитувачки со пропорционален број на деца од две различни етнички заедници. Педагошко-методолошкиот пристап и едукација на мозаик воспитувачките се создаде и постепено се развиваше со цел едукаторите, родителите и сите останати, директно или индиректно изложени на мозаик моделот, да се стекнат со современи вештини за комуникација и работа со децата. Се користат најсовремени методи кои покажуваат позитивни резултати во однос на воспитувањето на децата, вклучувајќи работа на персонален компјутер во едукативни цели. Во последните истражувања на мозаик програмата, родителите забележале повеќе позитивни промени кај нивните деца, откако посетуваат мозаик група. Поголема култура во однесување, љубезност, самостојност во одлучувањето и обавувањето на секојдневните потреби. Ефективно заедничко решавање на секојдневните проблемски ситуации. Стекнуваат порано хигиенски навики и започнуваат да го говорат вториот јазик. Преку проектот Мозаик модел за интегрирано мултикултурно образование се реализираат активности кои го одржуваат квалитетот на овие мултикултурни воспитно-образовни содржини, но и можности за да се прошири обсегот на интегрирани предучилишни групи во градинките. Проектот ги има следниве цели: јакнење на капацитетите на државните институции за мултикултурно интегрирано образование во детските градинки и основните училишта. Одржување на квалитетна реализација на мозаик моделот институционализиран во детските градинки. Зголемување на јавната свест за бенефициите од постоењето и реализирањето на интегрирана мултикултурна програма во образованието. Активности преку кои се постигнуваат овие цели се: обуки на предучилишните воспитувачи за мозаик моделот во мултикултурните заедници, обука на наставници од 0 до 3 одделение во основните училишта во општините каде има мозаик групи, како и обуки на советниците од Бирото за развој на образованието и инспектори од Државниот просветен инспекторат кои ги супервизираат мозаик групите во градинките, обука на студенти од педагошките факултети и идни воспитувачи во детските градинки. Со цел да се одржи квалитетот на мозаик моделот, се вршеа редовни супервизии и посети на постоечките мозаик групи во детските градинки. Исто така се организираа и реализираа работилници со родителите на мозаик деца кои беа особено интерактивни и многу посетени. Центарот за заедничка основа продолжува да се грижи за децата кои ги посетувале мозаик групите, формирајќи мрежа на мозаик алумни, а во соработка со партнерот Отворени забавни фудбалски школи организираа низа спортски активности со децата од 0 до 3 одделение од основните училишта во секоја општина каде функционира мозаик модел група во детските градинки.
Во проектот се вклучени 10 јавни установи, детски градинки, во кои функционираат 15 мозаик модел предучилишни групи на 4 јазици – македонски, албански, турски и српски, и тоа во следниве општини – Скопје Газибаба, Скопје Карпош, Скопје Чаир, Куманово, Тетово, Гостивар, Кичево, Струга, Дебар и Радовиш.